Нашата ќерка не е повеќе жива поради нефункционалниот здравствен систем полн со грешки, недостедности и бюрократски процедури, вели Благоја Крстановски, татко на 11-годишната Ева од Долно Конјско Охридско, која почина пред 3 дена по тешка битка со леукемија, додека чекаше да биде испратена на лекување во странство. Ева, јас не можам никогаш да ја вратам. Ова не сакам на ниту едно дете да се случи. Ова нека биде последно со Ева. Нека биде последно. Толку пропусти во лекување, толку пропусти во здравство. Крстановски вели дека не може да си прости што не успеал на Ева да ја овозможи да се лекува во странство, бидејќи државата и покрај неговото барање не сакала да ги пренамени веќе одобрените средства во висина од 145.000 евра за лекување во Турција за една од двете предложени клиники во Германија. Не помогнало ниту тоа што семејството собрало 200.000 евра од донации, а почнало и постапка за ставање под хипотека на семејната куќа. Начинот на кој Ева беше третирана е рамен на убиство, смета Благоја. Ако не се лечи како што треба, што мислите? Тоа за нем не е убиство. Министерот не можеше да му удостои со една средба. Ми се јави секретарката негова, ми рече, тука беше финансискиот директор Миле Сугарев. Со министерот разговара и рекоа, платите ги средствата, после ќе ви ги рефундираме. Зошто да ги платам? А јас ако ги имав да ги платам тие средства, зарем ќе ги молев нив, сега ќе ви взаминат во Германија. Не сега и предходно ќе ви взаминат во Германија. Кој ќе собери 170.000 евра тука? 200? Кој ќе собери 200.000 евра? Државата не сакаше. Ако сакаше, можеше тоа да го направи. Фондот за здравство објаснува дека одлуката за лекување во странство на Ева ја донела лекарска комисија врз основа на конзилиарно мислење и законски критериуми. Побарани биле понуди од 22 болници, но од болниците во Гисен и Дизелдорф, на кои инсистирало семејството Крстановски, не добиле. Понудата од болницата во Дизелдорф, која е презентирана во јавноста, воопшто не била ниту доставена, ниту презентирана во фондот. Дополнително, писмото од болницата во Гисен до семејството на Ева е само информативно електронско писмо, кое нема конкретни елементи на понуда. Комисијата не можела да земе предвид при одлучувањето за избор на лекувањето понуда која не е презентирана. Оваа понуда ја доставив јас, значи ово имејл што го гледате од Гисен, и сакам да се надоврзам. Кога ми рекоа ова понуда, рече, не е валидна. Добро, тогаш им реков, ебе би валидна понуда од клиниката од Дизелдорф во Германија. Таа кошташе 420.000 евра. Одговорните не треба да се заскриваат за сообщенија, туку најетно да се запатат со подобрување на условите во македонското здравство, кои се катастрофални, додава Крстановски. Сами купувавме лекови, бидејќи ги немаше на детската клиника. Немаше ниту реагенци за необходни анализи, а за другите услови и пропусти, како лекување на непостоечка габична инфекција и персонал кој не може да најде вена, и да не зборуваме, вели Крстановски, кој упати голема благодарност да сите граѓани за помошта и искажаните зборови на утеха.